Здраво! Сакам да ви кажам нешто повеќе околу метадонот, затоа што во подкастот кој што го правев читам дека има премногу коментари околу истиот. Метадонот е синтетичка дрога која се користи за намалување на болки. Првенствено таја се дава како заменска терапија кај хероинските зависници. Самиот метадон предизвикува голема зависност и многу често е злоупотребуван. Симптомите во откажувањето се многу полоши од оние кај хероинот. Ризикот од предозирање е особено висок ако се меша со други лекови или алкохол. Метадонот често се користи заедно со хероинот, па може да доведе до предозирање и до смрт. Доколку го изгледавте со внимание подкастот, ќе знаете дека на два-три пати давам потврда за дечките кои што се ослободиле од таја зависност, но исто така кажувам и дека тие се многу ретки случаеви. Регистрирани зависници од метадон во Република Македонија во 2019 година изнесувал 1437. Зборуваме за регистрирани корисници. А кај се оние кои што не се запишани на никаква терапија, кои што користат улична дрога? И овие бројки, пак ќе нагласам дека се во 2019 година, а сега сме 2024. Па покрај се ова, јас имам да ви порачам само едно. Доколку вие или некој ваш близок има проблем со дрога или со алкохол, слободно исконтактирајте го Нарконон центарот. Не дозволувајте тие луѓе да страдаат, затоа што со нивното страдање страдате и вие. Има решение за тој проблем. Имајте убав ден.